Прво пријавениот како претседател на Здружението Стрелачки клуб Штип во периодот од 27 јануари 2012 година до 1 август 2016 година, искористувајќи ја својата службена положба и овластување и пречекорувајќи ги границите на своето службено овластување, со намера да се стекне со противправна имотна корист, во повеќе наврати противправно присвоил парични средства во вкупен износ од 1 329 199 денари, кои биле остварувани како приход во правното лице Стрелец 2008 ДОЛ Штип, врз основа на наплата на услуги за извршено полагање со дополнително оружје, додека второ, трето и четврто пријавените, како управители на наведеното правно лице, во наведениот период, наместо горе наведениот паричен износ да го уплаќаат како дневен промет, истите му ги предавале на прво пријавениот.